Шекспировата „Сон на летната ноќ“ во режија на Џон Блондел е новата постановка на репертоарот на Битолскиот народен театар, а премиерно ќе биде одиграна веќе утре вечер. Блондел за концептот при поставувањето на ова дело на Вилијам Шекспир вели дека го осмислува веќе 25 години, досега пет пати поставувајќи ја токму оваа комедија со исто толку ансамбли и на три различни јазици. It poses great questions and not very Отвора многу прашања на кои што не дава одговори, кои се однесуваат на љубовта, на театарот, на промената на времето. И секогаш кога сме работеле, сме наоѓале прашања кои што точно се однесуваат на актерите со кои што ја работиме. Тука се случи една прекрасна средба на пиесата и актерите. И нешто што е убаво е тоа, во англиски начин на играње на оваа пиеса е тоа дуплирање на ликовите внатре, Титанија и Хиполит, Тезеј и Оберон и љубовниците. За соработката со режисерот Блондел, учесниците во оваа претстава велат дека е интересен спој на две различни култури, како тие да се вметнат во актерскиот израз со оглед на различноста во размислувањето, но и на хуморот исто така. Џон е човекот на кој што Битолски народен театар многу му должи и заради него сме биле на неколку фестивали, да речем, кои што го фаќаат Шекспир. Така што мислам дека ќе имаме и понатамошни соработки. Му благодарам за тоа што е, да речем, наш човек, кој што е доктор за Шекспир, така можам слободно да се изразам. „Сонот на летната ноќ“ е една златна средина помеѓу нашиот македонски менталитет и она што Џон Блондел го носи како американец, како американски менталитет, како негово чувствување и како навистина многу добар познавач на Шекспир. Освен тоа што е интересен како режисер, сметам дека ние како актери дефинитивно сме побогати со едно многу точно познавање шекспировско, кој тој на еден начин и професорски го пренесува на нас како актери. Го толкувам ликот на Зевзек, Задрогас, односно Пак на англиски. Тоа е еден, според мене, од поубавите напишани ликови воопшто, не само во Шекспировите драми, него и воопшто во светската драматургија. Јавно би му се заблагодарил на Џон конкретно за оваа улога што ми ја даде и би ве поканил да дојдете да ја гледате претставата. Она што особено ме радува е што претставата се игра на голема сцена, па сакам да ги поканам сите кои ме среќаваат на улица и често ме прашуваат: „Добро, кога ќе има претстава на голема сцена? Сакаме да ве гледаме на голема сцена.“ Ве поканувам, има место за сите. Дојдете утре вечер и во понеделник, ако не се лажем. Во понеделник имаме премиера, па и понатаму. На удобните столчиња на Битолски театар да ја погледнете нашата нова премиера. Битолскиот народен театар со поставката на „Сон на летната ноќ“ на Шекспир веќе се претстави ова лето на 57-то издание на фестивалот Охридско лето. Претставата беше одиграна на сцената Долни Сарај и, како што информираат од театарот, помина со доста добри критики.